Slovenija vo košarka, vo кој што се игра дербито помеѓу тимовите на Пени Индустријал Каладарци и Работнички од Скопје. Како што е редот, водиме со представување, најпрво на екипата на Работнички, со број 24 капитен на тимот Јане Петровски, со број 4 Джон Шармен, со број 5 Левин Голдвајан, со број 6 Јуле Јучиев, број 7 Александар Димитровски, број 8 Стефан Крстевски, број 9 Немања Јенесијеви, број 11 Ненад Зичеви, број 12 Марија Ѓуров, број 14 Синиша Абрамовски, број 15 Михајловски, 34 Мухамед Абука, тренер на екипата Емил Рајковиќ, помошници Сашо Долоровски и Владко Владичевски. Сега одиме со официјалното представување на екипата на Пени Индустријал Каладарци, капитен на тимот со број 15 Бојан Самарџиев, со број 4 Атанас Манев, број 5 Кори Мекинтош, број 6 Дарко Соколов, број 7 Владимир Брчко, број 8 Павле Николов, број 9 Никола Вучуровиќ, број 11 Душа Кнежевиќ, број 12 Бојан Трајковски, број 20 Карпер Джеймс, 21 Јован Марковски, 23 Слобода Булатовиќ, тренер на екипата Миодрак Кадија, додека помошник Лјупчо Малинков. Суди на денешниот дуел се Марија Пицевски, Игор Митровски и Зоран Митровски. Делегат на стрепата Сашо Павловски. Okay.
Thank you.
Крајна првата четвртина, екипата на Работнички води со 28-23. Thank you.
Atina Peni vodi protiv Ravodnički sa 74-67. Yeah.
Одлични 94-89 за екипата на Пени која што е вториот полуфиналист во Кубот на Македонија.